Во срце почувствува ја Македонија. Шестото сетило уживаше во поетските стихови на еминентните македонски писатели, како и на поети од Русија и Молдавија. Во дворот пред манастирот на Свети Ѓорѓија во село Дебреше, пред голем број на љубители на пишаниот збор, професор доктор Вера Стојчевска Антич се освртна на животот и делото на знаменитиот македонски деец од 19-тиот век, а настапи и Мите Грозданов со извадоци од монодрамата „Свети Кирил против папата“. Организаторите и домаќините задоволни од оваа манифестација. Имаме еминентни писатели, имаме друштво на писатели позади нас и имаме автори кои не се членови на друштвото, но вредат и се заедно со нас и во нашата програма. Имаме музичка програма, дуото Сигначер е секогаш со нас, имаме модератор, монодрама Мите Грозданов, научна нота професорката Вера Стојчевска Антич. Имаме целосна програма, мултимедијалност и голема посетеност. Караванот кој патува низ Македонија, почувствува Македонија, денеска и во Гостивар, каде ни е можност нашите поети од Гостивар да бидат представени во овој град и каде што ќе патуваат заедно со караванот низ Македонија. И како домаќини се потрудивме овој настан да го направиме поголем и поубав за да се представат нашите поети, да види градот дека воопшто ние сме дел од она култура која е многу одамна изгубена. Покрај еминентните поети од Македонија, на манифестацијата свое учество имаа и поетите од Гостивар и гостите од Молдавија и Русија. Како долгогодишен професор за средновековна македонска книжевност, хагиографијата за Свети Ѓорги била една од моите подолгорочни, подолгогодишни преокупации. Заради тоа и во овој проект го наоѓа своето место и науката, затоа што и моите некогашни студенти, денес професори и доктори на наука, доаѓаат со разни свои преокупации поврзани со животот на свететот Свети Ѓорги Победоносец. Скоро 30 години живеем во Македонија, а иначе по вокација сум архитект и сликар и преведувам поезија од монголски на македонски јазик. Па ја немам песна напишано, меѓутоа има мои браќа монголци, има напишано многу песни за Македонија, учествувајќи на Струшки вечери на поезијата секоја година. Ми се допаѓа организација, значи, од сите области на културата, поезија, музика, сликарство, глума, све тука застапено, значи, денеска ќе имаме прекрасен дел, ќе наполниме душата со убавини. Во Гостивар многу ретко се случуваат вакви настани од културата и мислам дека ова е еден посебен ден за сите љубители и на пишаниот збор и на музиката. Јас сум почестена што сум дел од караванот на Друштвото на писатели на Македонија. Денес навистина вистински ја почувствував Македонија, кога во организација на Друштвото на писателите на Македонија и Младинската организација „Почувствуваја Македонија“, се почувствував овде прекрасно во предворието на црквата Свети Ѓоргија, овде во подножието на Шара, во гостиварското прекрасно планинско село Дебреше. На шестиот поетски караван со своја ликовна изложба се представи и гостиварскиот уметник Дана Крстевска, а по завршувањето на манифестацијата, македонската поетска елита ги посети изворите на реката Вардар во село Вруток.